саботно издание на регионалните вести. Викендов не очекува вистинска зима. Снег и ниски температури прогнозираат метеоролозите. Снег и ниски температури за викендов прогнозираат метеоролозите. Во Полошкиот регион ќе има снежни врнежи и ќе дува умерен до засилен северен ветер, а температурите пак ќе се спуштат под нулата. До утре и зутрина се очекува формирање на снежна покривка и над 30 сантиметри, а на повисоките места и над 50 сантиметри. Од почетокот на следната недела се очекува стабилизирање на времето со пониски температури. Во Полошкиот регион на денес времето ќе биде облачно со интензивни врнежи од снег и умерен до засилен ветер од северен правец. Највисоката дневна температура во Тетово и Костивар ќе биде околу нулата, односно и нешто под нулата. И утре времето ќе биде облачно со повремени врнежи од снег, особено во предпладневните часови, но врнежите ќе го намалат својот интензитет во однос на денес. До утре и зутрина се очекува формирање на снежна покривка и над локално и над 30 сантиметри, а во повисоките места во тој регион и над 50 сантиметри снег. И утре ќе дува умерена до засилен ветер од северен правец, кој на моменти ќе достигнува брзина и до 80 км на час. Утре и зутрина утринската температура ќе се спушти некаде околу минус 4 степени, додека дневната нема многу да се менува и ќе се задржи во интервал од минус 3 до минус 4 степени. Потоа, веќе од понеделник, односно во попладневните часови утре врнежите ќе престанат, па затоа веќе во понеделник времето ќе биде, се очекува стабилизирање на времето со значително пониски температури на воздухот. Така што во понеделник утринската температура ќе се спушти некаде околу минус 8, а дневната ќе достигне до минус 5 степени. Поради временските прилики од АМСМ информираа дека забрана за товарни возила превентивно се воведува на планинските превои Стража и Маврово, додека забрана за товарни возила и автобуси е воведена на патниот правец Тетово-Попова-Шапка. АМСМ препорачува дека поради обилните врнежи од снег, без особена потреба да не се патува во западниот дел, задолжително носење на зимска опрема, исклучително внимателно возење, прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и планирање на патувањето според временските услови. Од 15. ноември 2015 започна законската обврска за поседување на зимска опрема во возилата. Ова обврска трае до 15. март годинава, а според новиот закон за безбедност во сообраќајот на патиштата, зимската опрема е задолжителна во сообраќај на пат, што подразбира и во населени места. Договорите меѓу четирите партии за спроведување на избори на 24 април пропадна и немаат конкретен договор по вчерашните повеќечасовни преговори кои се одвиваа во резиденцијата на Комисијата на Европската Унија во скопската населба Пржино. Иако на средбата на лидерите на ВМРО-ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДПА, беше и еврокомесарот Јоханес Хан, партиите не се усогласија околу тоа кога треба да има избори. По неуспешниот епилог на синоќешните преговори во Пржино, Хан оцени дека Македонија е во многу тешка состојба и дека сватил дека не е можно да се постигне договор помеѓу сите политички партии за одржување на избори на 24 април. I have to say and to remind everybody that the country is in a very difficult strategic situation. We should not forget beside all the discussions we are facing concerning new elections that there is a very serious migration crisis in Europe. What we have seen in 2015 will certainly continue in 2016. And if I am looking into the discussions in many European countries, there is a growing tendency to close borders, and this might have an immediate effect on the situation here in
the country, and this is why I believe a government, the whole political elite, the parliament, should pay the necessary attention to this very serious situation. I assume that the three other parties will stick to this agreement. By the way, I expect that nevertheless all political parties are still committed to the June-July agreement, because it covers a lot of elements, a lot of points which are important for the future perspective of the country, and therefore one has to work on it. I also reassured everybody, and I do it also in public, that the European institutions stay committed to help, to assist the country, but it's now up to the political parties to take their decisions. I only can urge everybody to participate in elections. It's an achievement to have free elections. We have to take care that these elections take place in a manner which is according our not only expectations but also standards. And if this is the case, I really urge all parties to participate in it in order to guarantee a political situation which is important to address the imminent challenges the country are facing in the next couple of months. Не се прифатливи избори без навремена регулација на медиумите и без навремено прочистување на избирачкиот список. Ако се одржат избори на 24 април, ние на такви избори нема да учествуваме, а ќе продолжиме да се бориме за фер, регуларни и демократски услови за одржување на избори. Ќе продолжиме да се бориме за слободна и демократска Македонија. Неговите зборови беа денеска само поврзани со одложување на изборите на 24 април, без никакви сериозни аргументи. Тој знае дека методологијата за избирачките списоци и самото почистување на избирачките списоци е работа што може да заврши за неколку дена. Тој тоа добро го знае. Тој добро знае дека и она што го бара во законот за медиуми го нема никаде во Европа. Во ниту една држава во Европа нема такво нешто што тој тоа го бара. И знае дека тоа не може да му биде поддржано од никого. Но го бара со цел да има причина да ги одложи изборите. Мојата оставка е депонирана и се активира од стотиот ден пред одржување на изборите. Сите страни имаа разлики и за жал не постигнавме согласност во однос на датумот на изборите. Три политички партии се согласија за договорот и крајно почитување на договореното. Една од партиите не се согласуваше со датумот на изборите. Треба да се постигне консензус и ќе се разговара во наредниве денови. Напор за консензуално решение е во интерес на сите, а партиите треба да ги стават општите интереси над партиските. По неуспешните преговори со четворицата македонски политички лидери, еврокомесарот за проширување и добрососедска политика во ЕУ денеска порача дека Европската унија останува посветена на целосна поддршка за гарантирање на слободни и фер избори. Ги уверувам граѓаните без разлика каква конечна одлука ќе донесат политичките лидери. Ние ќе обезбедиме целосна поддршка за гаранција на слободни и фер избори, напиша на својот Твитер профил Хан. За безбедноста на туристичкиот центар Попова Шапка, оваа скијачка сезона ќе се грижи Горско-спасителната служба. Тимот е составен од стручњаци за спасување во планински услови и лекарски тим. Горско-спасителната служба ќе се грижи за безбедноста на скијачите на туристичкиот центар Попова Шапка. Се работи за тим кој 24 часа за време на скијачката сезона ќе дежура во центарот. Ние сме Горско-спасителна служба, составена од 18 членови на Горско-спасителната служба. Сите сме волонтери и ентузијасти кои ја сакаме планината, сакаме скијањето. Впрочем, и тоа е мотивот во кој што ние членуваме.
Од оваа година повторно сме ангажирани од центарот на Попова Шапка да ја обезбедуваме Попова Шапка, односно на урбанизираните патеки да бидеме присутни, да им излеземе во пресрет на повредените и секако едукативно да делуваме со опоменување, нели, со едукација на скијачите, да ги предупредиме за опасностите кои се надвор од патеките. Познато е сега, младите се некако понесени од адреналинот, понесени од она што го гледаат на интернет, нели, многу е сега актуелно фрирајд, скијање надвор од урбанизираните патеки низ длабок снег, така да се прават разни екзибиции, сметајќи дека гледајќи на интернет како ги прават тоа професионалците, сметаат дека и овие што се малку подучени од скијање дека можат тоа да направат. Така да при нашите членови од Горска спасителната служба дежураат, значи во текот на целиот зимски распуст кога е за учениците и после тоа во викендите сабота и недела зимското скијање кога е на Попова Шапка дежураме горе, така да при евентуални незгоди на скијачите или заталкани и изгубени планинари во планина, ние после позивот, кога ќе не обавестат дека настанала некоја несреќа, ние одиме и вршиме прво обележување, односно осигурување на местото кај што е повредениот, потоа пристапуваме на имобилизација на повредата и транспорт на повредениот дали до санитетското возило или до амбулантата на Попова Шапка и потоа го превземаат професионалци. Треба да истакнам дека во Горско спасителната служба имаме луѓе кои имаат завршено, значи повозрасни од како мене, дури и постари, кои завршиле курсеви во Словенија, има завршиле во Бугарија курсеви со спасителни значки. Така да имаме двајца лекари, сме опремени, оспособени за да излеземе во пресрет на сите повреди кои се случуваат при евентуално скијање. Од Горско спасителната служба советуваат скијачите да ги користат урбаните патеки на Попова Шапка, кои се натапкани и добро подготвени. На необележани така наречени диви патеки, исклучиво да се скија на страничните делови, средината да се избегнува, каде најчесто се појавуваат лавини, вели Стојановски. Многу често се случува да сметаме дека лавина нема да има, меѓутоа може да се појави лавина. Тие лавини не се од, не знам, од голем разорна моќ, меѓутоа може да направат штета, како што спомнав тајланската година, нели, имаше и повреден некој во местата кај што не беа урбанизирани. И она што кажав пред малку дека фрирајд е многу актуелно сега кај младите и тие скијат. Основни правила е за движење во планина, дали оние што скијат или оние пешки што одат, основно правило да не се оди во средината на кулуарот, значи во средината на дола, треба да се внимава да се оди на крај. А знаете, да се оди по сртот на планината, ако се оди во група, да се оди, ако веќе мора да се оди во кулуарот, мора да се оди во една права линија, значи групата да оди еден позади друг, не да се оди цик-цак. И често јас го споменувам тоа во литературата, е кажано дека е многу битна само свеста на оној што оди горе и едуцираноста. За самозаштита многу е во литературата кажува: само наблюдувај, наблюдувај, наблюдувај и само наблюдувај. Значи, од теренот кај што е, треба да го уочиш и да сватиш, односно да знаеш самиот, а тоа сигурно се постигнува со континуирана едукација, дали можеш да навлезеш во лавинско подрачје или не можеш да навлезеш, така да се избегнуваат тие услови. Лавини имало и ќе има, меѓутоа, како што реков, не од таква разорна голема моќ, меѓутоа може да направат проблеми кај планинарите и кај скијачите. Скијачите треба да внимаваат да се движат и
скијањето да го обавуваат на урбанизираната патека, значи таму кај што е изгазена патеката од страна на машините, да не се оди лево или десно, или веќе ако младите сакаат да скијаат, нели, овие нови дисциплини кои се актуелни сега, да одат во група, да одат повеќе скијачи, два тројца, не да оди сам, сигурно да се избегнува сам одење во планина. Горско-спасителната служба е составена од стручњаци за спасување во планински услови и лекарски тим. Во Гостивар синоќа беше отворена самостојна изложба на ликовниот уметник Луан Зенке, насловена традиционален фолклор. Гостиварскиот уметник Луан Зенке постави самостојна изложба пред домашната публика под наслов традиционален фолклор. Во галеријата Култ во Гостивар се представи со 20 дела, работени во техника акрил на платно. Сум пробал фигуративно да прафилам осјаќајот према фолклорната носија фактички, но по ликовно видување, не е така условно речено реално. Вкупна вечерва ќе се представам со 23 уметнички дела во различит формат и со овие дела, да не речем дека ќе биде тест, него и себе дела ќе бидат прикажани во изложбата во Њујорк, која е предвидена со меѓународната програма на Министерството за култура на Република Македонија. Луан Зенке е еден од најдинамичните и најенергичните ликовни уметници на нашите простори, а овие дела ја потврдуваат неговата енергија и креативност, вели академскиот професор Реша Тамети. Луан зрачи со една целина, силина сликарска која ги надминува овие наши простори културни. Е многу богат со стилски изрази, ознае со многу други медиуми да се бави од медиумот од ликовата уметност, но вечерва се презентира со циклус на дела работени последните години. Повеќе ми заличуваат на делата на Джексон Полок, американскиот сликар, познат, но сепак Луан има свој печат и е доста, да кажеме, става своја креативен печат со наоѓање на креативни решенија во композицијата, во пренесување на квалитетите на бојата. Ќе видите дека потезите му се динамични, експресивни, така што ни одава една прекрасна естетска хармонија или прекрасна естетска визуелна сила. Луан Зенке е роден 1969 година во Гостивар. Има завршено факултет по ликовна уметност во Приштина, Косово и магистратура по сликарство. Самостојно изложувал во родниот град, Тетово и во Скопје, како и надвор од границите на Македонија во Америка, Србија, Босна и Херцеговина. Со своји дела учествувал во над 60 групни изложби во земјава и странство. Активен е во невладиниот сектор, се занимава со организација на културни настани и раководи со Гостиварскиот центар за култура. Изложбата «Традиционален фолклор» ја организираше Сдруженијето на ликовни уметници Драудаком од Гостивар со поддршка на Министерството за култура. И по 5 години од најавата на проектот «Златен рид» во Битола, каде требаше да има луксузен кварт со стамбени објекти, како и згради на институции и установи, населбата останува поврзана со градот само со кози и патеки. Во документарниот прилог на агенцијата МЕТА, во рамки на проектот «Тоа се вашите пари», се поставува прашањето «Каде и зошто се потрошени 2,5 милиони евра од парите на битолчани, што беа наменети за изградба на инфраструктура?» Финансиското работење на општината е предмет на истрага на обвинителството. Зошто застанавме? Па овде застанавме затоа што ова е последната точка до која што јас можам со автомобил да стигнам до мојата зграда. Овде на овој потек треба да поминува стамбена улица, би требало да поминува стамбена улица со цел да овозможи на сите станари од сите згради да влегуваат на своите паркинг места, во своите подземни гаражи. Тоа е делот кој што требаше Општина Битола да го обезбеди досега на инвеститорите, а во сето тоа и на станарите кои што си купивме станови од касарната. Од другата страна на зградата е улицата Партизанска,
преко која што е опасно да се поминува секојдневно. Јас сум со две мали деца. Секојдневието на Иван и нерешените проблеми ги делат уште стотина ново вселени граѓани во неколкуте изградени стамбени објекти на Златен Рит. Добар дел од оние кои вложија во недвижнини, поради револт кон неизградената патна инфраструктура, не сакаат да се преселат во новиот дом. Па, калливо е, треба свртиш од вамот, таму негде може да е затворено. Но ќе си возел, светло е, темно е? Па темно е, не е осветлено, не е значено, нема ништо. Кај треба да свртиш, кај треба да одиш. Приказната за урбанизацијата на поранешната касарна во Битола веќе неколку години наназад е една од најжешките и најкоментираните теми за разговор на граѓаните под Тумбекафе. Особено заради фактот што општината, собраните пари од комунали и од инвеститорите и станарите, не ги вложи во населбата, туку како што изјави градоначалникот на Битола Владимир Талески, ги пренамени во индустриската зона Жабени, лоцирана на патот за Грција. Со образложение дека зоната е приоритет за градот. Граѓаните оставени со многу неодговорени прашања, бараат по голема транспарентност и одговорност, како власта ги потрошила парите на битолчани. А парите од комуналите за Жабени, каде се пренаменија? Таму постоја исто комунали. Не ми јасно, значи, прашање се ова за 2 милиони би било, нели така? Кога би било то транспарентно, би се видело, би се знаело каде отидува. Туѓи пари да трошиш е најлесно. Ме оставише, татко ми немаше да ме боли. Моите пари ме болат, татко ми не ме болат тие парите. Она што е карактеристично за овој случај е задолжувањето на општината со кредит од 2,5 милиони евра од Европските банки за изградба на инфраструктурата. Оваа вест најде на жестока критика од опозицијата во градот. Особено што се вкупното работење на локалната власт во Битола се најде под лупа на основното јавно обвинителство на Република Македонија. Овој предмет од неодамна е предаден и во рацете на специјалниот јавен обвинител Катица Јанева. Во 2011, во 2012 и 2013 вкупно на од комунали и од продажба на градежно земјиште се собрани 5,2 милиони евра. Со тие пари општина Битола требаше да изгради инфраструктура. За жал во тие 3 години од 5,2 милиони евра а општина Битола потроши само 118 000 евра за уредување во касарната. Другите пари ги распредели на други места, каде и како, знаат само одговорните во општината. Тие пари собрани во вид на надоместок за комунално уредување на градежно земјиште се наменски потрошени ако се од комунали се трошат или за комунали на едно место или на друго место. Оно што плаќа комунали за да изгради градежен објект на едно место, не значи дека неговите пари баш за тоа место ќе бидат потрошени. Сигурно дека ќе се потрошат за комунали на некое поприоритетно место. На партиска трибина на крајот на ноември, градоначалникот Талески пред насобраните граѓани во Центарот за култура во Битола не го спомна новото задолжување за касарната од 2,5 милиони евра. Туку најави помош од владата за изградба на инфраструктурата, што предизвика забуна кај граѓаните. Дали општината ќе се задолжува или пак владата ќе помага? Инвестираме во делот на касарната и благодарност до заменик премиерот затоа што ни овозможи нова можност за подиректно финансирање околу 2,5 милиони евра, кои што идниот период ќе ги реализираме во касарната. Во Жабени вложихме скоро 5 милиони евра, овде веќе сме околу 2 и нови 2,5 ќе вложиме. И додека битолчани ја чекаат одлуката на специјалното обвинителство, има ли криминал во трошењето на парите на граѓаните од страна на локалната власт? Иван и неговите соседи бараат начин како секојдневно да се справат со проблемите што им ги наметна живеачката во новата населба. Зимава, само снегот може да ги покрие трагите од неисполнетите ветувања, додека станарите чекаат подобри времиња, Златен Рит да го добие ликот на ветената елитна населба.
Масовните напади вржените на новогодишната ноќ во Келн и во другите германски градови, поради кои се поднесени повеќе од 600 кривични пријави, а полициската истрага главно е насочена кон барателите на азил, го зголемува притисокот врз канцеларката Ангела Меркел и незината политика на отворени врати за имигрантите и бегалците. Според полициски податоци, покрај за кражби, околу 40% од пријавите вклучуваат и сексуални престапи, меѓу кои две засилувања. Нападите во кои цели главно биле жени во Германија предизвикаа жестока расправа за политиката на отворени врати, која придонесе околу 1,1 милион бегалци и имигранти да влезат во Германија во текот на 2015 година. Едно лице доживеа мозочна смрт, а петмина се во сериозна состојба во болница при клиничко тестирање на нов лек. Министерката Марисол Турен изјави дека 6 доброволци учествувале во испитување на нов лек, развиен од Европска лабораторија во градот Рен во северозападна Франција. Испитувањата се запрени, а обвинителството соопшти дека отворило истрага. Секоја година илјадници доброволци, вклучително и студенти, во обид да заработат пари, учествуваат во вакви клинички испитувања на лекови. Ослободени се речиси 130 заложници во хотелот во Уагадугу, Буркина Фасо, со што заврши една заложничка драма. Полицијата соопшти дека го имаат под своја контрола хотелот и дека во акцијата се убиени тројца терористи. Светските новински агенции јавуваат за околу 20 загинати при жестоката престрелка на безбедносните сили со терористите. Во меѓувреме, Министерството за внатрешни работи информираше дека сега е нападнат втор хотел и дека таму операцијата на безбедносните сили се уште е во тек. Одговорност за нападот презеде крило на терористичката организација Ал-Каида. Индонезиската полиција соопшти дека ги уапсила сите лица поврзани со нападот во центарот на Джакарта, што во четвртокот го изведе Исламска држава. Портпаролот на полицијата во Джакарта не сакаше да каже колку точно лица се уапсени, ниту да даде дополнителни информации за апсењата. Нападот на бомбаш самоубиец и вооружени напаѓачи во срцето на Джакарта е прв терористички напад на Исламска држава во Индонезија. Цените на нафтата паднаа под 30 долари за барел, вторпат оваа недела, поради загриженоста дека Иран наскоро може да го рестартира извозот. Ако Меѓународната агенција за атомска енергија соопшти дека Техеран ги исполнува условите преземени со нуклеарниот договор со 6 светски сили од јули минатата година, Иран може повторно да почне да извезува нафта. Според договорот, Иран се согласи да ја ограничи нуклеарната програма во замена за укинување на меѓународните санкции. Поголемата понуда на нафта доведе до намалување на цените за над 70% во изминативе 18 месеци, што драматично се одрази на Русија и на другите држави зависни од извозот на нафта. Времето денес беше облачно со врнежи од снег, дуваше умерен до засилен северен ветер. Утринските температури се движе од минус 3 до минус 1, а дневните од минус 1 до 2 степени. Утре не очекува претежно облачно, ветровито и студено време, со повремени врнежи од снег со послаб интензитет. Попладне врнежите ќе престануваат, ќе дува засилен северен ветер, повремено со брзина до 80 км на час. Утринската температура ќе се спушти до минус 4, а дневната до минус 2 степени. Тука е крајот на регионалните вести. Имајте убав викенд. Пријатно.